begeistert. Odnosno, definitivno se potrebno da je na tako visoko razvijena evropska zemlja. Звонко Шаврески лица со попреченост секој ден се соочува со потешкоти во движењето. Според него лицата со попреченост се соочуваат со многу проблеми, почнувајќи од неможноста да одат слободно на лекар во театар, да се шетаат или да се сретнат со пријатели. Па ова е се уште нов концепт, кај нас не постои разграден сервис за поддршка на лица со хендикеп. Има обиди некои општини, како да речем, само иницијативно на своја рака почнуваат да се занимаваат со ова, но како концепт, како законска регулатива се уште не постои и ние се бориме тоа да го внесиме во законодавството. Поранишниот председател на Комисијата за заштита од дискриминација Душко Миновски рече дека на лицата со попреченост треба да им се овозможи вработување и образование. А евидентно е дека и покрај сите заложби на владата и така натаму напредување на правата се уште имаме доста работи што треба да ги направиме. Значи особено во делот на оние основни сегменти, образование, дали имаме инклузија на дечиња конкретно во редовните училишта. На денешната работилница учествуваше и пратеникот Сашко Василевски, кој рече дека секоја втора недела ќе ги посетува овие лица. Исто така и представници на невладините организации во и надвор од земјата ќе разгледаат можноста за спроведување на европско искуство и во Македонија.